Српскиот премиер Милош Вучевиќ и македонскиот Христијан Мицковски денес во Скопје имаа средба. Што двајцата премиери разговараа и кои се приоритетите на двете земји? Во срцето на нашите разговори беше разбирањето дека споделуваме многу повеќе од заедничка граница. Многу од граѓаните на двете земји споделуваат историја, култура, семени врски, најважно од се заеднички стремежи за просперитет и мир за нашите народи. Разговаравме за начините како да ја продлабочиме економската состојба, како да ги поврземе нашите луѓе и како да создадеме можности за идните генерации кои доаѓаат. Посебно се осврнавме на културната соработка и образованието. Се согласивме дека инвестирањето во младите е инвестирање во иднината. Кога нашите млади уште повеќе ќе се поврзат, ќе учат едни од други и ќе создадат заеднички проекти, тогаш сме сигурни дека регионот ќе оди напред. Нас е многу значено за Република Србија да ја изградба на интерконекторот и нов пат за снабдување со природен газ на нашата држава преко Северна Македонија, односно кон Грција, од Грција спрема Република Северна Македонија и Република Србија, се разбира председател на влада на Северна Македонија апострифираше можност да се гради и нафтовод на истата таа траса, зашто ние сакаме ке разговараме и ке кандидираме како темелни разговори пред времето што се наоѓа.